Новинарите не ги фирмаат правилата на професијата, потенцираат од Советот за етика во медиумите. Според нив, клучниот проблем е што стандардите во оваа професија се помалку се применуваат, а резултатот е лошо и еднострано информирање. Клучниот проблем е што оние кои што се нарекуваат новинари се се помалку новинари, се повеќе пропагандисти. Клучниот проблем е што не ги почитуваме универзалните стандарди во професијата. Значи, сите кои што се инволвирани за една приказна кога правите, сите кои што се засегнати, на сите да им дадете простор и да му оставите на гледачот да процени што е настанот. Еден од начините ова да се промени е професијата да ги врати вистинските вредности е новинарите сами да се држат до строго пропишаните правила. Се знае како се информира. Слободата не значи само по себе слободно да зборуваш се и се што, туку точно, информирано, избалансирано, без говорна омраза, без хушкање, слободно да ги одбираш темите, но не значи и слободно да се злоупотребува професијата. Токму затоа универзитетските професори потенцираат дека само регулацијата е најдобриот начин за позитивна промена во медиумите. Бидејќи новинарите подобро сами ќе си ги уредат односите внатре во својата фела и ќе ги почитуваат професионалните новинарски стандарди, отколку некој од страна државата преку регулатива да им наметнува некои правила. И затоа стоам за тоа дека саморегулацијата е многу важен сегмент во слободното новинарство и слободните медиуми. Сите овие мислења, состојби и искуства беа презентирани денес во Штип од страна на Советот на етика во медиумите, чија цел е почитување на етичките стандарди во новинарството и поедноставен пристап на јавноста до медиумите во случај на повреда на професионалното и објективно известување.